Откако не успеа првиот јавен оглас за давање под закуп на државно земјоделско земјиште за подигање оранжерии за производство на сертифициран расад, Министерството за земјоделство повторно ја нуди под закуп парцелата кај Струмичко Баница за таа намена. Станува збор за земјиште од 14 хектари на локалитетот Орман, на кој заинтересираните би требало да подигнат оранжерија за расад градинарски култури. Во огласот што го има објавено државата, почетната цена за хектар е 90 евра или 1250 евра годишен закуп за површина од 14,3 хектари, но под услов лицето што ќе ја земе да изгради оранжерија во рок од 4 години за производство од најмалку 20 милиони садници за градинарски култури по завршувањето на инвестицијата. Според огласот, минималната инвестиција што треба да биде вложена е 1 милион и 200 илјади евра. Министерот Михаил Цветков овој проект го најави уште лани есента, но за жал на првиот оглас не се јави ниту едно физичко или правно лице. Некаде околу површините околу 12 хектари. Услов е да оној што сака да произведува сертифициран расад, да годишно произведува некаде околу 20 милиони садници, ако имаме во предвид дека во Македонија некаде околу 100 милиони садници се потребни, така да, еве, со едни вакви три оранжерии кои што ќе се бават исклучиво со сертифициран расад, до некаде ќе ги задоволиме потребите од еден ваков расад и мислам дека се додека не ги примениме сите овие наука, агротехнички мерки, мислам дека тешко ќе бидеме конкурентни на страните пазари. Исклучиво за градинарски производи, тоа се работи за домати, пипер, куртова капија, краставица, значи, првенствено тоа ќе биде, али секако дека тоа ќе биде приватен расадник и тој на крај ќе оцени што ќе произведува, односно што ќе му се бара, али тендерот е исклучиво за градинарски култури. Освен во Струмица, оранжерии за расад се планираат и во Гевгелија и Богданци, но и таму не успеа првиот оглас за давање под закуп земјоделско земјиште за таа намена. Сега државата, освен за подигање оранжерии, земјоделското земјиште го нуди и за подигање на долгогодишни насади. Надавањето ќе биде електронско, но останува отворено прашањето дали некој ќе се јави, бидејќи инвестицијата за подигање оранжерии за расад, според огласот и според многумина, е превисока.